Во среда на 26 мај, со почеток во 18 часот и 30 минути на летната сцена на Центарот за култура Бели мугри во Кочани ќе биде прикажан филмот Кралот, The King, посветен на светскиот познат музичар од Кочани, Наат Велиов. Документарниот филм е дело на француската продуцентска куќа Лумина, работен по сценарио на Мишел Гуриери и Мари Наполи. Авторите го претставуваат Велиов како композитор и крал на ромската труба кој ја наследил својата круна од долгата низа ромски музичари од Балканот. За неговата виртуозност напишале: со врвовите на прстите и со клиповите на неговата труба, тој меша култури, репертоари и музички стилови како никој пред него. Затоа светот му ги рашири рацете. Прикажувањето на филмот се реализира со средства од Програмата за култура на Општина Кочани по иницијатива на кочанските уметници Ристе Ѓоргиев и Орхан Кемилов, а во соработка со Центарот за култура Бели мугри и ансамблот за традиционална музика и игра Митко Алексов од Кочани.